Европската унија ќе стои рамо до рамо со Македонија на евроинтегративниот пат и ќе помогне во исполнувањето на сите обврски. Предлогот на власта за уставни измени со одложено дејство не беше одбиен од шефицата на Европската комисија, која од Скопје испрати охрабрувачки пораки дека Брисел ќе работи напорно за откочување на процесот. Дипломатската офанзива на премиерот Мицкоски, изминатиот период во европските престолнини, ја омекна реториката на Урсула фон дер Лајен. Уверена е дека може да се надминат сите пречки. За мене е важно тоа што имаме јасна цел, работам колку што можам за да можеме да ги отвориме преговорите за кластерот фундаментални вредности. Уставните промени треба да се разработат, за мене тоа е важно е и е во интерес на Северна Македонија да бидеме успешни и затоа сакам да ве уверам дека ќе бидеме со вас на секој дел од патот за да стигнеме до заедничката цел. Може да сметате на нас? Напорна работа за суштински реформи, негување на европските вредности и зачувано достоинство, гордост и идентитет. Ова е рецептот за успех и конечно исполнување на европскиот сон според премиерот. Христијан Мицкоски и порача на шефицата на Европската комисија дека Македонија е посветена на евроинтеграциите, но и на доближувањето на самата Европска унија до граѓаните, преку подобрување на животот, стандардот, владењето на правото. Свесни сме дека пред нас стојат значајни предизвици. Реформите кои ги спроведуваме во областите на правосудството, борбата против корупцијата, економскиот развој и зајакнувањето на институциите се клучни за нашата иднина. Овие промени не се само услов за членство во Европската унија, туку се неопходни за подобрување на животниот стандард на сите граѓани. Владата високо ја цени заложбата на претседателката за проширувањето на Европската унија во најскоро време. Посетата на фон дер Лајен, која е во рамки на незината балканска турнеа, доаѓа кога власта се обидува да излобира кај земјите членки на Европската унија да се изнајде решение за деблокада на евроинтеграциите.